Пеколни температури со над 40 степени не очекуваат следните неколку дена. Од ДУХМР најавуваат дека во петок живата ќе се искачи до 42 степен. Особено топло се очекува во петок и сабота, кога температурите вдолж по Вардарието, како и во Пелагонија, ќе достигнат 40, а не е исклучено на места да го поминат и 40 степен. Овие температури веќе ја дефинираат портокаловата фаза, значи во одредени региони ќе имаме и нашето подручје ќе биде во портокалова фаза. Продолжениот викенд ги испразни улиците. Оние граѓани кои останаа дома ги следат препораките на докторите. Носат лесна облека, очила и капа и задолжително пијат многу течности. Па послабо ќе излегувам и ќе се разладувам некаде по пат. Добро, супер. Супер, не ви смета што е волку жешко? Не, не ми смета, не. Повеќе течности на главата, на очари и друго шо. Бака со капчиња, со средства за, нели, за тело, со фактор голем. Не ви смета слонцево волку жешко да излезете сепак да прошетате? Па затоа излеговме порано, за да прошетаме до 12-12.30 часот и после се враќаме дома. Поради продолжениот викенд, намалена е работата и во брзата помош. Најчесто ги погодува високите температури, ги погодуваат хроничните болни, возрастните луѓе над 75 години и секако и децата. Затоа што многу често маливе деца страдаат од пролив, повраќање, губење на течност, лесно дехидрираат и тука е потребна и попредпазливост према таа популација, да родителите слушаат совети на докторија, да во таа приручна аптека